Добро вечер, јас сум Васко Ефтов, емисијата во Центар на Канал 5 телевизија. Ова е последна емисија за ова календарска сезона, почитувани гледачи. Вечерва во емисијата ќе може да проследите некоја мешавина, некоја компилација на интервју со најконтраверзниот во моментот политичар на Балканот, тој е господинот Иван Пернар од Хрватска, кој е пратеник и политичар кој предизвикува бура каде и да се појави. Второ се одредени делови од емисиите кои во текот на оваа есен беа презентирани во рамки на циклусот емисии во Центар, и третиот дел е една мини политичка анализа на изборите кои на 11 декември се случија во рамки на Република Македонија. За почеток почнуваме со Иван Пернар, како што го најавив, во моментот најконтроверзниот политичар на Балканскиот полуостров. I ja kažem, eto, sve najbolje vam želim, gospodine Kačinari. Svaka čast, samo govorite i dalje protiv Živog zida i protiv mene osobno. Ja govorim protiv svakog... Evo, pričajte slobodno, evo, pričajte. Svako dobro želim. Ja ću izaći ovog trena ako mi ne dozvolite da dovršim do kraja. Nemojte se žestiti. Samo vas pitam što ćemo sa programom, sav program HTV-a neće postojati, jer gdje će ljudi doznavati nešto o tim stvarima ako ne u školi? Ja vidim da mi ne dozvoljavate da govorim. Ja vam izlazim iz emisije i želim svako dobro. Doviđenja, gospodin Stanković. Hvala vam lijepo na gostovanju. Jučer mislite da nisu bili korektni prema vama? Pa sigurno da nisu. Onaj Stanković je izrazito jedna odvratna ličnost koja... A ne možete mi vrijeđati kolegu, ne, to nije u redu. A gospodine, ako mi nećete dozvoliti da kažem do kraja, ja odlazim iz emisija, vi nastavite. Dobro, recite, evo. Ma nemojte me maltretirati više. Иван Пернар или хит политичар на Балканот? Ivan Pernar. Да, вие сте хит политичар во моментот на Балканот. Pa na neki način ono što sam ja učinio nadilazi ono sve što su drugi političari radili, zato jer svi ostali političari koriste, oni koriste televiziju, radio i novine kao svoje medije. A ja sam zbog cenzure od prvog dana samo na društvenim mrežama i imam izravnu komunikaciju sa ljudima, znači putem objava, komentara i tako dalje, a oni to nemaju. I jednostavno zbog toga jer su ljudi vidjeli da sam izravan i direktan u kontaktu, jednostavno su me na neki način zavoljeli. Гледате, Доналд Трамп, целата кампања, всушност, ајде да речем изненадувањето беше направено преку тие мали луѓе. Тие мали луѓе кои не се мерат во анкетите, тие мали луѓе кои не се мерат преку пипалметрите на телевизијата и не се опфатени од тие мејнстрим медиуми. Туку се опфатени на некои алтернативни начини и тие може да не се победата на 8 ноември. Значи тоа е веројатно некој сегмент во политиката врз кој глобалните корпорации, глобалните медиуми немаат контрола никаква. Prije su mas mediji odlučivali o ishodu izbora. Danas mas mediji suodlučuju o ishodu izbora. Što će reći da ovi alternativni mediji, budući da je golema većina ljudi, recimo u Americi, u ovom trenutku, dok ja i vi razgovaramo, u ovom trenutku više oglašivača, odnosno više novca se troši na oglašavanje na internetu nego na televiziju i novine. Ako su oglašivači prešli na online platforme, odnosno na alternativne medije, to znači da su i ljudi tamo. A ako su ljudi tamo, znači da ti mediji postaju ključni i presudni za rezultat izbora. Погледнете ова изјава на главниот уредник на дневниот вестник Информер, кој што вели избори во Македонија ќе има тогаш кога опозицијата ќе може да победи. Знаете, кога ние ги гледавме анкетите, кога ние однатре ги гледаме работи, тогаш не сме свесни за одредени процеси што ни се случуваат. Меѓутоа луѓето од надвор многу пореално ги оценуваат работите или тоа што се случува во рамки на Република Македонија. Значи странците смета дека Заев може да победи на изборите, затоа и дозволи избори на 11 декември. Тоа што не се случи победа на Заев, што разликата некаде околу 17.000 гласови, тоа значи на лоша математичка проценка. Кад ќе избори в Македонија? Па би требало на 11. А требало би. А кад е прво требало да буде? Со еден знак. Па требаше заедно ако А кад се прво требало да буде? Не, требаше заедно. Пред колку месеци се требало да буде? 24 април, ако се сеќавате, ова година. А пред тога се требало уште неки да буде. Да, 24 април. И кај вас и кај нас требаше во исти ден да има избори. Добро. А онда избора нема. Ево га новембар, децембар нема избора. 54 недели во годината. Баш се погодува иста недела кај што треба да има избори во Србија и во Македонија.
To je pregoljema slučajnost. Ko je zabranio izbore u Makedoniji? To se znaju, ko može ih zabraniti, Amerikancima. A što su ih zabranili? Jer ne može da pobedi njihov favorit. Ko je Ivan Pernar? Kako vi se doživljavate? Ko čovjek na novo to vreme, ko Robin Hood na novo to vreme, ili kako Robinson Crusoe koji može zalutal u ovo novo vreme? Ja mislim da sam se našao u pravom trenutku na pravom mjestu. Jer imam želju da podijelim ono što imam za reći sa cijelim svijetom. I u vremenu novih medija više nema granica. Vijest koju ja danas dam znači telefonskim pozivom, dam intervju za recimo ruski Sputnik, za 2 dana u Latinskoj Americi na španjolskom vijest La OTAN, odnosno NATO, reprezenta una peligro para el mundo entero, znači NATO predstavlja opasnost za cijeli svijet. Što je porealno da se sluči? Vi da stanete hrvatski premijer ili da završite u hrvatski zatvor? Realan scenarij je da ću prvo završiti u zatvoru, a nakon toga postati premijer. To je politički put koji su svi političari na ovim prostorima morali prolaziti. Znači, vi mislite da ste Mandela, mislite da što ja znam, ste Josip Broz Tito, da prvo mora u zatvor da završite, prvo mora, da stanete premijer? Zato jer sustav vladanja našom zemljom nije demokratske naravi. Znači, to je odsudstvo te, ajmo reći, slobodne volje. On je baziran na prisili, on je baziran na propagandi, on je totalitaran. I svaki totalitaran sustav neće se dati bez borbe. On će pronalaziti načine kako da se održi. Ali u ovim vremenima nove komunikacije, novih tehnologija, jednostavno cijeli taj establishment, njemu maska pada van. I on je zapravo nemoćan. On će pokušati na ja bih rekao, ljigavije, najpokvarenije načine mene zaustaviti, ali to je sve uzalud. Brutalnost, kako беше ubijen ruskiот ambasador во Анкара, вероятно не запрепасти сите, не само овде на Балканот, туку секаде низ светот. Јас, значи, пред изборите на 4 декември пуштив една емисија со работен наслов "Атентати на Балканот". Знаете, не случајно ги пуштам тие емисии, бидејќи сметам дека вакви политички драми, вакви политички кризи многу често завршуваат во еден таков несакан правец. Кој сакаше да го убие Александар Вучич? Pa ne znam da li je, niko to sa sigurnošću ne zna da li je neko uopšte hteo da ubije Aleksandra Vučića. Ali to što se desilo u Jajincima jeste opomena. Dakle, ili nečija poruka, sigurno. A da li je neko hteo da ga ubije, ja mislim da je pre meta bio njegov brat Andrej. Jer sve ukazuje na to. Почетокот на септември, атентат врз возачот на Владимир Путин во сред Москва. Како тоа да го толкуваме? Pa ovo je valjda 12. pokušaj atentata na Putina, koji nije naravno uspeo, ali svaki atentat ili pokušaj atentata na državnika je stres za njega i upozorenje da nije nedodirljiv. Prema tome, ja mislim da je ovo po modelu rada engleske obavještajne službe i da je to preuzimanje automobila preko kompjutera, kao što je urađeno sa princezom Dajanom. Sličan atentat je izvršen i sa Borkom Vučić. Znači, kada se radi sa automobilima, onda obično to radi Mi-6. Дори ќе се дозволам да кажам дека вие личите на Шешел од младите денови без национализам. Бидејќи поскандалозен политичар не е појавен на овие балкански простори последните 20-25 години. Ако јас ви речам дека ми личите на Шешел и по интелигенцијата и по начинот на која водите својата политичка кариера, скандалозно,
pikantno, provocirate namjerno, provocirate svjesno, se konfrontirate с крупните играчи. Всъщност, вие ги определувате клучните играчи како ваша конкуренција. Значи, вие не го спуштате ниво, не знам, да биде некој локален политичар, всъщност партнерот со кој вие се боксирате во рингот, него тоа се или големи корпорации, или ММФ, или Светска банка, американска влада и така натаму. Тоа, знаете, на крај ви носи две можности, или ќе бидете полковник, или ќе бидете покојник. Gledajte, zatekli ste me s vašim pitanjem, jer nikad nisam išao za tim da uspoređujem sebe s nekim drugim političarem. Međutim, da, imam jedan, pod navodnicima, neobičan nastup i zato neki ljudi smatraju da sam ekscentrik. Međutim, kada ne bi bio takav kakav jesam, kad bi bio normalan, kao što su drugi političari, ja ne bi bio tu gdje jesam. Znači, oni političari koji su pod navodnicima normalni, koji su programirani mentalno, oni su za društvo nezanimljivi. Znači, jer je društvo današnje programirano na način da ga zanima senzacija. Ljude zanima senzacija. Znači, zanima ih skandal, zanima ih incident. Normalna retorika, uobičajena, je premonotona. Znači, živite u vrijeme kad su ljudi ovisnici o adrenalinu. I ako se ne prilagodite, da tako kažem, biračima, jednostavno ne postojite. To je to. Ердоган малку се побуни, гледа што му прават во Турција. Госпоѓата Меркел на Конгресот доби нова доверба за четврти премиерски мандат, ја смени својата реторика, ја смени својата лексика и гледа што се случува во Берлин. Меѓутоа, тоа се двата клучни пилари на тоа што може да се случи на Балканот. Да предпоставиме дека Меркел сега ќе ги затвори границите за евентуален нов бегалски бран и да предпоставиме дека Ердоган, на кој му е дојдено преку глава, ќе ги отвори браните за нов бегалски бран на Балканот. Што мислите, почитувани гледачи? Во една таква предпоставена ситуација, странците на чело на Македонија ќе сакаат да имат стабилна или нестабилна влада? И во зависност од тој одговор ќе знаеме кој ќе биде идниот премиер на Република Македонија. Балканот најавува дека во наредните 3 месеци ќе се соочи со една драматична бегалска криза. Да. Вие за она претходна бегалска криза говоревте дека е тоа всушност режија на американската администрација, на американската глобална политика и така натаму. И тоа, знаете, сега станува многу поопасно ако се случи таа нова бегалска криза, бидејќи оние што беа богати и паметни веќе заминаа на запад. Сега доаѓа една сиромашна, пауперизирана структура од Египет, од Еритреја. Според проценките со кои се разболагам информациите, некаде околу 20 до 30 милиони се на оној брег на Средното море од афричка страна, дека чекат само сигнал кога тоа да се случи. Ако тоа се случи, ние ќе се сочиме со едно драматично стампедо тука на Балканот, како прва врата или како предворие на Западна Европа. Мислите дека некои драматични редефинирања на Балканот може да се случат во наредниот период, наредната година, например 2017, 2018? Postavljate pitanje masovnih kretanja ljudi, masovne imigracije. Imigracije je uvijek bilo u smjeru Europe, ali su ključni brojevi u kojoj mjeri, u kojoj veličini. Vi ste svjesni toga da prije američke invazije na Libiju te imigracije spram Italije nije bilo niti približno u takvoj mjeri. Znači, da biste imali masovnu imigraciju, potrebne su propale države. Amerika je... Напротив, ќе ве дополнам. Либија и либиската влада беше главен финансиер на клубот Јувентус. Da. Значи, не беше тоа сиромашна, искршена држава на нозето. Libija je bila bogata zemlja. Беше богата и го финансираше најмногу. Bili su suvlasnici Unicredit Bank, ako se ne varam. Da. Ali što vam hoću reći? Pogledajte, znači, izbjeglice iz Sirije, iz Iraka. Oni nisu dolazili tu u velikim brojevima dok Amerika nije uplela svoje prste. Što će reći da je upravo američka vlada odgovorna za cijeli ovaj kaos koji se događa, pa i za izbjegličku krizu iz Afganistana. Iako se tamo Amerika bori protiv Talibana, a zna se ko je Talibane doveo na vlast. I oni sad 15 godina njih miču s vlasti s nikakvim rezultatom. I to je jedan začarani krug koji vodi zapravo ka patnji ljudi i moram napomenuti Palestince.
Palestinci su najveća izbjeglička populacija na svijetu. Znači, Amerika je doslovce faktor koji se krije iza svih izbjegličkih kriza na Bliskom istoku. Hoće li to dovesti do promjena? Ja vjerujem da hoće. Zašto? Zato jer ljudi su to počeli uviđati. Znači, ljudi su shvatili da nije uloga Amerike da širi mir. Nije uloga Amerike da širi stabilnost. Nego stalan kaos sa ciljem širenja svoje dominacije i svoje zone utjecaja. Сезоната ја почнавме со интервјуто со Југослав Петрушич, кој малку ги смени своите ставови и од голем критичар на Ердоган стана голем бранител на Ердоган, со одредена теза дека Ердоган во моментот е брана, да немаме поголема навалица на тие бегалци кои би го преплавиле Балканскиот полуостров и би го дестабилизирале целиот регион. Значи, ве сметате дека луѓе со потекло од Балканскиот полуостров учествува во пучот против Ердоган? Po meni ti ljudi su bili glavni organizatori i samo zbog toga puč nije uspeo, zato što je bio na marginama toga jer su oni uvijek bili prevaranti. Dobar deo njih je samo zarad toga, pošto se slabo kretala ta politika na Balkanu, odnosno nije davala onaj produkat koji su oni htjeli, nisu došli na ona mesta na koja su oni htjeli, odnosno nisu se brzo razvijali na Balkanu i uspjeli da zauzmu u današnje vreme da razbiju mnogo brže Grčku, Makedoniju, jug Srbije, odnosno samu Srbiju, i da sa izbjeglicama uđu maksimalno kroz Evropu i da zaposjednu ove teritorije na jedan brutalan fizički način koji su predvideli. Jer dobrim delom Erdogan je pristao da to zaustavi. Njegova cena, odnosno pokušaj njegove destabilizacije vojnog puča je došao zbog toga sa ovih teritorija. Значи, бидејќи Ердоган всушност не ги исполна нивните радикални планови и стратегии, затоа и беше обидот за негово соборување од луѓе кои потекнат од Балканскиот полуостров. Tako je. Прва пауза за реклами, останете со нас, погледнете рекламите и се враќаме со вториот дел на нашата вечерашна емисија, последна за ова календарска година. Колку е потребно за среќа, колку треба за да ти игра срцето. И очите со смеа да ти се наполнат. Колку треба за среќа и мудрост, за од малку многу да сториш. Еве ме, уште учам и барам внатре во себе. И ќе ти кажам што научив. Здравието е среќа. И среќата е здравје. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравието пред се. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати, барајте оригиналната ЦХ. Ја спомнавте Авганистан. За некаде 200 пати повеќе е зголемена трговијата на хероин и производството на хероин во Авганистан по доаѓањето на американците. Отколку што било претходно, кога биле клетите руси и талибанците на власт. Највеću štetu od proizvodnje opijuma, odnosno heroina u Afganistanu, nema Amerika, nema Evropa, nego Rusija. U Rusiji imate valjda 2 milijuna ovisnika o heroinu. Ta eksplozija, pandemija ovisnosti je rezultat toga što je Amerika zapravo micanjem Talibana, odnosno njihove vlasti, dovela do eksplozije proizvodnje droge. Isto stvari Amerika radila u Indokini, kad je bio rat u Vijetnamu, tada je isto eksplodirala proizvodnja droge i onda je ta droga išla recimo tada za Ameriku. Znači gdje god ćete vidjeti američku vojsku, vidjet ćete CIA, vidjet ćete velike količine droge koje mijenjaju ruke i znači tu se ne radi samo o klasičnom ratu putem oružja ili medijske propagande. Vi možete voditi suptilan rat putem heroina. Znači vi radite s tom proizvodnjom heroina u Afganistanu, vi možete uništiti mlade generacije Rusa. Vi možete zemlju satrati iznutra.
I to je politika koja se koristi. Mi vidimo da se previše slučajnosti događa u određenim mjestima i u određenom smjeru da bi one bile spontane, odnosno same od sebe. I to na mjesta kao što Amerikanci imaju interes, kao što golemite korporacije imaju interes. Od suština svih ratova na Bliskom istoku je da se nafta prodaje za dolare. Jer od kad je Nixon ukinuo zlatni standard, jedino što drži vrijednost dolara je činjenica da se nafta prodaje za dolare. Kad bi se nafta sutra prestala prodavati za dolare, američka valuta bi kolabirala. Znači, svi ti ratovi služe samo jednom interesu, a to je taj. Се сеќавате на интервјуто во една емисија за Црниот интернет со господинот Аристотел Тентов. Тогаш, почитувани гледачи, свесно или несвесно заборев да ви кажам дека господинот Тентов по соработка со израелската служба Мосад беше ангажиран за декриптирање на одредени шифрирани разговори во рамки на тој судски случај Пуч. Дека таа некоја трета светска војна или некоја нова светска војна ќе биде сајбер војна всушност преку контрола на тие полуги. Меѓу другото, да. И тука израелците се убедливо понапред од останатите, иако и русите и американците не се лоши, но израелците како една посебен акцент да стават на тој процес и тие проблеми. Тие си работат тоа што треба да го работат и го работат велемајсторски. Вела дека преку некои такви форми на сајбер делување успеале да ја струшат нуклеарната програма на Иран или некои други проекти во светот. Сте имале комуникација толку се мокни израелците? Моćни се. Јас имав допир со израелците кога престојував на факултет на универзитетот во Торино. Тие тогаш дојда и почнавме да соработуваме. И во тој период имавме блиска соработка со израелските тајни служби во тој дел. И дури ни понудија своја помош за во текот на војната што се водеше тогаш 2001 година во Македонија. Израелските служби? Да. Загреб е многу битен и Хрватска, па дури има некои информации дека дел од овие британски активности, не само кон Македонија, туку кон целиот Балкан, се реализираат од седиштето на МИ-6 во Загреб, од седиштето на британската круна тука во Загреб, и дека Загреб е еден од центрите. Например, ако американците делуваат можеби повеќе преку Милано и така натаму, русите ако делуваат од некои своји бази, дека британците го имаат Загреб како центар од каде што делуваат, вклучително и во кризата во Македонија. Америчка амбасада у Загребу je špijunsko leglo. Znači, oprema koju oni imaju u Buzinu ne služi za diplomatske aktivnosti. To je prevelika ambasada i previše osoblja da bi se oni uistinu bavili samo konzularnom djelatnošću. Со британците мислите дека исти случај? Za Engleze ne vjerujem da se u toj dubini bave. Вика, знаете, Хрватската влада беше во состојба, во наводници, да го прислушува кабинетот на Слободан Милошевиќ. Па пред 10 години нели беа оние транскрипти објавувани во Национал, во Глобус, во хрватските медиуми, како Милошевиќ разговара со неговиот син, како разговара со неговата сопруга, пред да почине или пред да биде испорачан хак, и дека тоа е снимено од страна на хрватските служби. Јас го прашав Милослав Туџман. Pogledajte film od Edwarda Snowdena, jeste li ga gledali? Da. Jeste vidjeli koji je zaključak? Amerika kontrolira sve, što će reći da svaki razgovor koji ja i vi vodimo, svaka poruka koju ja razmijenjam na Facebooku, sve, ali ama baš sve, vidi i veliki brat, ajmo ga tako nazvati. Što znači da je era privatnosti, čak i u slučaju kad se radi o predsjedniku države, gotova. Има некои шпекулации дека оваа група која го работеше прислушкувањето во Македонија, дека има работено на територија на Србија и дека некои информации, некои снимки преку нашите телефонски оператори или преку
Kipar dole, дека се вклучени мрежени одредени српски политичари. Moguće, vrlo lako je moguće. Pazite, u današnje vreme je ništa lakše nego prisluškivati bilo koga. Ali neke servise ne može da prisluškuje bilo ko. Ne možemo vi i ja da skidamo poruke za, ne znam, sa aplikacije tipa Viber, Whatsapp, ne znam, kad neko zove sa iPhone-a na iPhone, pa ima ona aplikacija, kako se beše zove, FaceTime. To ne može da skine bilo koja služba. To mogu da skinu samo zapadne službe. Dakle, te priče po kome neki ljudi nešto prisluškuju, pa to je nemoguće. Mi ne možemo, prvo, evo sada mi rešimo nešto da prisluškujemo, mi ne možemo, gde da odemo da kupimo tu opremu, ko da nam proda? Ko da nam proda kodove, transkripcije, šifre od tih svih servisa koje su pomenuli? И опремата, и кодовите, и транскрипцијата имате еден центар. Наравно, слажам се. Тој центар, сега ние се надеваме дека после изборите во Америка тој центар нема да биде толку активен. Тако е. Дека ќе дојде одредено релаксирање, бидејќи ова што се правеше изминатите 2 години на Балканот, навистина се закануваше да експлодира со одредени драматични размери. Jedan pametan analitičar u Srbiji, novinar, je rekao da je dobro što je pobedio Trump, između ostalog i zato što je sve ovo što se dešavalo na Balkanu i u Srbiji i kod vas u Makedoniji i u Bosni i u Hrvatskoj, da je sve to bilo priprema za dolazak Hillary Clinton na vlast. I ja mislim da je upravo. Dakle, njoj je fokus njene politike da je pobedila bio bi Balkan. Da završi ono što je njen muž počeo. И што покажа овие избори, почитувани гледачи? Покажа тоа што случи во Америка и победата на Доналд Трамп, како да не им беше доволен доказ на ВМРО ДПМН да ја сменат својата политичка мантра и својата политичка парадигма, бидејќи не е клучната работа вие да ги контролирате клучните медиуми во Република Македонија или клучните телевизии, ако тамо постојано ви се јавуваат 5 или 6 неумелени ликови кај македонските гласачи, кај македонските граѓани. Тоа значи дека треба да се менува политичката мантра. Доналд Трамп ни покажа како треба да се водат кампањите во наредниот период. Феноменот на Доналд Трамп, вие го анализирате, па дури мислам дека и скриено, притаено посакувате да имате развојна кариера како Доналд Трамп. Помалку се гледате, нели, како ова некоја негова роља во помлади денови, ексцентричен, предизвикувате внимание, сам против сите, тоа вака ви дело, тоа вака ви дело, помалку мускетарски, што се вели. Мислите дека феноменот Доналд Трамп ќе ја промени светската политика? Mislim da je došlo vrijeme kada mainstream mediji neće više odlučivati. Njihova uloga neće biti presudna. И уште еднаш да се вратам на победата на Доналд Трамп како политички модел на делување и водење на изборни кампањи. Да не заборавите, секогаш, ама секогаш одлучува малиот човек и секоја кампања треба да биде насочена и да биде фокусирана на малиот човек, бидејќи малиот човек секогаш знае да изненади. Činjenica da su svi mediji bili protiv Trumpa, agresivno i, da tako kažem, pristrano, su jednostavno doveli do toga, do kontraefekta. Da su ljudi rekli, ja se solidariziram s Donaldom Trumpom. Oni su takve gadosti izvlačili iz njegovog života. To je bilo na trenutke jezivo izgledalo. I ja kad sam gledao te optužbe koje su iznosili, ja sam se smrznuo, razumijete, znači, međutim, ljudi koji su gledali tu scenu medijsku, oni su znali da se sve te stvari izvlače s razlogom, a to je diskreditacija i uništenje jednog čovjeka. Jednostavno su ljudi rekli, to što mediji rade, to nije korektno i jednostavno su rekli, mi ćemo stati na njegovu stranu. I Donald Trump je na neki način pobjedio neovisno medijima. Znači, mediji više ne odlučuju. Ова парче од интервјуто со Дејан Лучич, кој е најпродаван писател во соседна Србија и кој е личен пријател со понешниот шеф на српската тајна служба Јовица Станишич, не беше објавено во емисијата во Центар, бидејќи не сакав на некој начин да влијам или да создам одредена атмосфера пред изборите во Црна Гора. Меѓутоа, гледате колку точно прецизно тој предвидува дека Мило Џукановиќ, иако ќе победи на изборите, сепак нема да биде премиер на Република Црна Гора. Гледате, имаше обид за исцртување на она граница помеѓу Косово и Црна Гора, па дојде до одреден конфликт, до одреден клинч, па
да се стиша работите. Проценија веројатно и Мило Ѓукановиќ кажа тоа е организовано било да би због избора у Црна Гора. Jer su procenili da 7% izbora, 7% procenata dobija ako ima zaoštravanje odnosa sa Albancima, a onda se on pojavljuje ko veliki vođa, koga ne sme niko da dira, jer on hoće u NATO, pa naravno. A Milo Đukanović će na proleće iduće godine da organizuje svoj odlazak i doveće svoga čoveka, tačno se zna ko je taj čovek, na vlast, da mu čuva leđa, kad ode sa vlasti, on će početi da se bavi biznisom. Нема детал кој е битен за резултатот на изборите 11 декември, кој претходно во измената 12 или 18 месеци не бил анализиран во рамки на емисијата во Центар. Прво, тоа е ромското прашање. Гледате како ромските гласови, кои претходно беа исламизирани во делот на Источна Македонија, во делот на Прилеп, во делот на Радовиш, во делот на Битола, во делот на Скопје, Велес и така натаму, нема битно влијание на резултатот на овие избори на 11 декември. Второто прашање на тие саудиски невладени организации финансирани со саудиски пари кои го покриваат тоа сиромошно муслиманско население. Сите луѓе кои примат пари од тие саудиски организации гласа за СДСМ или делови на БЕСА. И третото прашање со командантите на ДУИ. Гледате како целно и свесно Али Ахмети беше каран со командантите на ДУИ и тоа на некој начин го определи резултатот на изборите на 11 декември. Dakle, taj radikalni islam je, po mojim istraživanjima, ja sam dosta vremena utrošio istražujući taj fenomen, možda najprisutniji i najrašireniji upravo u Makedoniji, pa onda na Kosovu i Metohiji i u drugim zemljama. Ке ве вратам на оние протести за Монструм 2012-2013 година. Во Скопје, после петочните молитви, се собира некаде помеѓу 15 и 20.000 луѓе. Што беше интересно, почитувани гледачи, никој не се јавуваше како лидер на тие протести, а тие протести имаат 3 адреси на протестирање. Тоа беше македонската влада и беа демолирани садиштата на ДУИ во Чаир и во Мала Речица. Уште тога се гледаше дека таа вахабистичка структура, која можеби до пред 5 или 6 години беше налепена на ДУИ, сега ја менува страната, бара нов газда. Тој нов газда или кој ќе биде тој нов газда се виде нови избори на 11 декември. Гледате, ако само следиме таа линија на трансформација на албанскиот политички, воен или безбедносен фактор, да речеме тие поминуваат неколку фази во само 15 или 20 години. Марксисти, ленинисти, а подоцна станат националисти. Во првата фаза се нарекуваат терористи, а подосна ослободителна армија на Косово и на крај добиваат една исламска димензија. Или голем дел од тие борци всушност се сега регрутирани, луѓе кои регрутираат или одат војуваат во Сирија и во Ирак. И кога само ја следиме таа линија, ние гледаме целата таа трансформација која во само 20 години се има направена во тоа косовско или албанско милје на Балканот. Tek nakon dolaska međunarodnih snaga na Kosovo stvara se jedna užasno jaka, dobro organizovana, međusobno povezana regionalna mreža radikalnog islama gdje se pojavljuju brojne navodno humanitarne islamske organizacije, posebno iz arapskih zemalja. Али Ахмети вели странски служби ја растурат ДУИ. Што е интерес, например, би имале странски служби да растурат една партија, еве да и таа ДУИ е една од клучните партии у коалицијата. Значи, многу често во нашето поднебје, особено задневе неколку години или во периодот на последнава година-две, политичарите секојаш за многу работи се повикуваат на влијание на странски разузнавачки служби. Значи, ние мора да разграничиме една работа. Странскиве разузнавачки служби имаат своји цели и задачи. Целите и задачи на странскиве разузнавачки служби, колку што мене ми е познато, барем во овој регион, апсолутно никогаш не била таа намена за која вие зборувате за господинот Ахмети, која е навел дека странските служби се виновни за таквото нешто. Да го подкрепам претходно кажаното, еви делот за диво населје, кај што децидно кажувам дека диво населје не беше измислено само да ја дестабилизира владата на ВМРО ДПМН и Република Македонија, туку диво населје во својата суштина требаше да донеси нов Али Ахмети на местото на стариот Али Ахмети. Дали некој свесно сака да го пушти можеби Али низ вода? Дефинитивно можеби, јас немам такви сознани информации, дефинитивно дека има големо незадоволство, зборам за кругови на интелектуалци и политички кругови, зборам за у Албанија, за у Приштина, еве да бидам уште поискрен, јас бев и семејството на покојниот командант Мирсад. На Дрецеј. Да, они се многу лути. Али Ахмети нема отидено у Косово после инцидентот у Куманово. За незадоволство големо има и у Тирана и у Приштина, како што има и у Македонија. Јас Куманово, оваа акција што у Куманово е споредом со акцијата Рачиново.
Иако во Рачиново тоа траеше повеќе денови и беше една таква клякава акција, која на крај всушност придонесе да се дојде до еден рамковен договор, да се седни на зелена маса и да се договори тој рамковен договор, ова акција во Куманово која вие ја проблематизирате, која изрековте во јавноста одредени критики на адреса на таа акција, на луѓето кои спроведат таа акција, заврши експресно во рокот некаде 24 часа. Ако не беше таа акција, по мене мислам дека политичките процеси во Македонија кои да бидат сосема друг правец. Имавме некој нов Али Ахмети, некој нов херој на некоја војна во Македонија и имавме некој нов рамковен договор кој имаше многу поголеми барања и поголеми ингеренции ке бара одредени малцински групи од тоа што го бара 2001 година. Зошто според вас смета дека таа акција во Куманово е нарачана и е режирана? Значи, секојаш може да зборуваме врз основа што ни е достапна информација и врз основа на таа да правиме сериозна и издржана анализа. Сепак ова се јавни емисии, имаме јавна одговорност пред слушателите ваши и гледачите нормално. Значи, јас велам вака. Целта на една разузнавачка служба е пред се да прибира информации за заканите по државата, како што беше и ова ситуација, и да превенира. Значи, превенирањето е примарната дејност на секоја разузнавачка служба. Значи, тој момент ние овде го немавме во Куманово. Значи, групата веќе беше стационирана. Значи, такво е филтрирање во една урбана средина. Што сакате да кажете? Дека е режирана таа акција? Не сакам да кажам, значи зборувам предпоставено дека секојаш алудирате дека е режирана, се извинувам. Не алудирам апсолутно, него кажувам од науката за тероризмот сето она што е напишано до денеска, значи што представува неразјаснета околност. Не може терористи да влезат, не е познат случај во светска историја, да влезат во една урбана средина каде што немаат простор да се излечат, немаат подршка од местно население и она најбитното немаат подршка од меѓународна заедница. Значи некој свесно влегол да оди на кланица. На американците сега во Алепо им се случува тоа што им се случи 2001 година во Рачиново, кога нивните инструктори, фатени на лице место, беа излекувани со автобуси. И сега мора американците, тие своји сојузници во Алепо, во наводници, да ги излекуваат со автобуси. Ние во Македонија 2001 година имавме слична ситуација. Мало место блиско до Скопје кој се нарекува Рачиново, беше предмет на конфликт помеѓу македонските вооружени сили и овие албански терористи. Одеднаш кога беа ставени во обрач и кога македонската армија и полиција можеа да делуваат и може да ги совладат, дојде американците, побара прекин на војните дејства, побара примири и истите тие луѓе ги извадија со автобуси надвор од Рачиново. Гледате како историјата се повторува после 15 години. Тоа што се правеше во Рачиново им се случи сега во Алепо. И она што само рече една ствар, а тоа е да Америци nije stalo do nikoga. Niti do Afganistanaca, niti do Iračana, niti do Libijaca, niti do Palestinaca, niti do Jemenaca, niti do Sirijaca, a niti do Albanaca. Znači, razlog zašto američka vlada odlučuje podržavati neki narod u nekoj svojoj borbi, nije zato jer je Americi do toga, do njih stalo, već samo zato jer im je stalo do ostvarenja njihovih interesa. To vidite na primjeru Kosova. Kosovo nije samostalna i suverena država. Mogu vam jedan primjer dati. Amerika spram Kurda, kad je Saddam Hussein prskao njih kemijskim oružjem, šta je Amerika radila da zaustavi to? Ništa, ona je pomagala Saddama. Pomagala je Saddama, štitila ga u Vijeću sigurnosti kad su se žalili Iranci da Saddam koristi kemijsko oružje, Amerika uvijek veto ulagala. Nijedna rezolucija nije mogla proći. I onda što se događa, onda Turska gazi prava Kurda. Kaže Amerika, šta nas briga, Turci su naši saveznici. I onda jedanput u Siriji Amerika dolazi Kurdima i kaže mi smo vaši prijatelji. Mislite da Americi stalo do sirijskih Kurda? Znači Amerika je spremna iskoristiti bilo koga, ali ne kažem opet s ciljem jer je njima stalo do Albanaca ili Hrvata ili Srba, već samo zato da bi zagospodarila ovim prostorom.
Лани во интервјуто за емисијата во Центар Југослав Петрушич кажа дека крајната цел на се оно што се случува да биде формирана хибридна држава и да биде формирана хибридна нација во рамки на Република Македонија. Кога гледате како гласа албанците, македонците, како гласа бошњаците, како гласа торбешите, знаете, се создаде еден комплот кај што на некој начин сака да бидат избришени тие етнички или тие религиозни разлики помеѓу македонците и другите останати заедници кои живеат во рамки на Република Македонија. Доаѓањето на бегалци кои се најавува дека може да се случи веќе ова пролет, можеби повторно на маса става таа теза дека во Македонија треба да биде формирана хибридна нација и хибридна држава и на тој начин всушност да биде адаптиран проблемот со името на Република Македонија. Све то што се ради е манипулација да би се дошло до крајниот циља. А крајни циљ е управо оно што сам ти рекол. Да ове територије буду хибридне територије и да на овим територијама се изазове паника, страх. Ја овој причам људима да не буде страха. Гледате како може да функционираат американците во рамки на Република Македонија. Ќе стиснат на копче и веднаш ги активираат албанците. Што ќе се случи ако 10 од 20 милиони бегалци со потекло од Египет или Еритреја или други делови на Африка бидат доселени во Источна Европа? Ќе има иста ситуација како во Република Македонија. Тука имаме албанци, таму имаме муслимани бегалци и со помош на тие муслимани бегалци американците секогаш ќе може да ги држат под контрола или да ги дестабилизираат тие држави. Ако Ердоган беше брана која не дозволуваше поголемо доаѓање на бегалците во Европа и беше силен и можеше тоа да го прави, дали сега слаб Ердоган или некој нов Ердоган ќе отвори браната и ќе овозможи маса на бегалци кон Европа? Ердоган е завео диктатуру. За момент то савршено функционише у Турској. Нема никакви проблема, зауставени су многи приливи избеглица. И далje, kad kažem izbjeglica, ne radi se tu uopšte o izbjeglica. Radi se o jednoj strukturi ljudi koja je htjela da islamizira Balkan, odnosno dobrim delom da uvuče izbjeglice u delu Istočne Evrope gde nisu bili. Ne izbjeglice, ljude islamske veroispovesti, pardon, ja sam se loše. Ako se dobro sećate, kompletna strana od Kadiza, odnosno od Portugala do same centralne Evrope, odnosno do Beča je islamizirana. Ozbiljno. Znači, ozbiljno svuda po Evropi islam je ušao. Sad je trebalo to isto uraditi u Istočnoj Evropi. U Istočnoj Evropi koja ima 400 ili 500 miliona stanovnika, uopšte ne bitno da li sam pogrešio u cifri toga, trebalo je uvesti bar 10% da bude islama. Onda možete da manipulišete sa tim narodima koji se tu nalaze. Oni su imali za taj cilj. Šta nije funkcionisalo u svemu tome? Što su svi hteli u Zapadnu Evropu. Nijedan musliman nije hteo u Istočnoj Evropi da ostane. Niti hoće da ostane. Svi hoće u Zapadnu Evropu. Onda su zapadne zemlje shvatile da su pogrešile pa su stopirale to. I tu je mogo samo da im pomogne. Samo. Erdogan. Kome to nije odgovaralo? Ljudima sa Balkana. Koji bi najviše dobili islamizacijom ovih delova teritorije. За да го добиете вистинскиот одговор, треба да ги наречете работите со вистинското име. Ако вие не работите да ги нарекувате Заев или Чадорот, никош нема да го добиете вистинскиот одговор. Може би после 2 години е конечно време работите некој во оваа држава да ги нарече со вистинското име. Може да стави премиер кој не знае да збори хрватски. Хрватската влада падна после 1 месец притисок. Да, 1 месец притисоци, малку протести на улица и падна хрватската влада. Знаете, кукула од карти. Па еден лидер на политичка партија ХДС, па втор лидер на политичка партија СДП. Знаете, па јас мислам дека малку поише ќе се бореа и во што ја знам, најбанана држава. Кај вас тоа онака, што се вика, со смеење беше сменето. И никој ништо не реагира. Svi ljudi koji u politici sudjeluju kao figure u lutkarskoj predstavi imaju svoj rok trajanja. I onog trenutka kada oni odu, oni su zaboravljeni. Netko je rekao za pola godine Oreškovića, premijera bivšeg, nitko se neće sjećati. Znači, nisu oni zaboravljeni, nisu oni nestali, zato jer su oni to izabrali u smislu, ili zato jer su ljudi, takva je svijest ljudi, već su oni nestali zbog svoje uloge, a njihova uloga je uloga marioneta. Јавна тајна дека председателката на Република Хрватска, госпоѓата Колинда Грабер-Китаровиќ, е представник или фаворит на трилатералата. Ајде да видиме како таа светска влада, во сенка или трилатералата, мести влади и мести политички гарнитури на Балканот и ширум светот. Што ќе биде со НАТО и со Европската унија?
предмалку реков дека Хрватска сега плаќа многу повеќе како членка на Европската унија отколку што плаќала како дел од поранешна СФР Југославија. А цитиравте на почетокот како сте дали интервју за Спутник кој е преведен на шпански јазик во Латинска Америка дека НАТО е еден од генераторите на криза. Највеќи генератор. Во Европа. Што ќе се случи со нив? To će ići oni se neće predati bez borbe. Znači, to su strukture koje će ići do kraja. I ono što se ja samo pitam je koja je iduća zemlja na udaru američkih bombi. Zadnja sad je bila Jemen. Ali ima izraz na engleskom last but not least, kao zadnja, ali ne i posljednja. I ta politika će se nastaviti. Amerika neće odustati od imperijalizma. Zašto? Zato jer ako se nafta prestane prodavati za dolare, cijeli taj sustav njihov se urušava. Financijski, monetarni, federalne rezerve, odnosno te privatne strukture koje se nalaze u njihovoj pozadini. Jer federalne rezerve nisu banka u vlasništvu američke države. Vlast nad stvaranjem novca u Americi je privatizirana. To je najšokantnija stvar. A NATO je samo njihov instrument. NATO nije smisao sam sebi. On je samo jedna poluga moći. I njegove okret, znači kao na joystick. Ta ekipa koja kontrolira federalne rezerve upravlja NATO-om kao svojom batinom. I to je to. I oni će ići, oni neće birati sredstva za širenje svojeg utjecaja. Tako da raspad neće doći iznutra. Te strukture mogu biti poražene samo na izborima unutar Amerike. Mislite дека Доналд Трамп ќе има сила да го реформира тој состав? Не. Мислите не? Он е еден од нив. Тој е еден од нив? Он е еден од нив, да. Имаме муслимански, имаме христијански Сорос. Во рамки на изборите во Република Македонија кои се случи на 11 декември, делува и едниот и другиот. Едниот делуваше кај македонските партии, другиот делуваше кај албанските или кај муслиманските партии. Партијата Беса, која се смета за исклучително блиска до тој исламистички Сорос, тој го користеше за да докаже дека всушност зад нив стои Тајип Ердоган, или првиот човек на Турција. На тој начин собра доволен број гласови кај торбешите и кај дел на албанците и турците кои се проердоганистички настроени. Тоа всушност на некој начин го определи текот на изборите на 11 декември оваа година. Добро, кога ќе го снема Сорос, кој ќе биде Сорос? Нов? Не разумем питање. Kad nestane Soros, ko će biti novi Soros? No, to je rekao čovjek koji je, ste čitali intervju sa čovjekom koji je rušio kip Sadama Huseina u Bagdadu. Ste čitali to? Ne. Rekao je sve bi dao da se Sadam vrati. Kaže, umjesto Sadama dobili smo 1000 novih Sadama. Znači, Soroša će naslijediti novi Soroši i Obamu će naslijediti nove Obame. I uvijek zapamtite, Obama je lutak. Obama nije taj koji donosi odluke. I nažalost to nije niti Trump. Излезе Кисинџер пред 2 години, имаше едно драматично интервју. Во Македонија не го ни пренесоа тоа интервју. Нели зошто ние би го слушале Кисинџер, тој нема врска со светска политика, меѓутоа тоа драматично интервју тој го дава и вели дека светот во наредниот период ќе личи на светот од пред 1,5 до 2 века, кога се уште е силна Австро-Унгарија, кога е силна Прусија пред оно обединување на германската држава. Era prolazi. Era Amerike će proći onog trena kada se nafta prestane prodavati za dolar. A to će se dogoditi tek kad se arapske zemlje oslobode američkog utjecaja. Има два играчи. Едниот кој е за, во наводници, христијанскиот свет, тоа е Сорос, и вториот кој е за муслиманскиот свет, тоа е Фатулах Гюлен, кои треба да направат паралелни системи и кои треба да бидат секогаш во кондиција да ги дестабилизират дали муслиманските држави или да ги дестабилизират овие христијански држави. Треба контрола на масите. Значи, нели сме го збореле тоа. Џабе ти е секоја политика завојувачка и бомби да историш и све, ако после тоа нема кој да гази по земјата. Контрола мора да има, иначе таа парцела да ја гледаш само од неба, ништо не значи на Америка. Историјата ни кажува, имаше војна у Хрватска, се остана Хрватска, имаше војна у Босна, се остана Босна. Значи, балкански конфликт предизвикува само македонското прашање и Македонија.
Она е тригерот. Инаку, значи, за да ги увлече и Бугарија, и Грција, и Албанија, и Србија, значи, и да се шири нагоре. Значи, Македонија е едната линија, втората е Турција. Значи, имаме Сорос кој треба да го дестабилизира Балканот, и имаме Фатула Гюлен кој требаше тоа да го направи во Турција. Не само во Турција. И целиот почетната точка. И таа действува и на Пацификот, во Индонезија, во Филипини, за тоа се наљути председателов. Никој не знае. Почнале да го рчкаат малото по број филипинско-муслиманско население, и тоа таму каде што има американска база воена, за да го прошират конфликтот и да почнат да го работат. Малезија ја паднаа така. Они сегде, Кина треба да ја напаѓаат преку муслиманските рабни подрачја, нели, кај Хималаите, кај Русија позадински да ги напаѓа. Русија има огромни површини со муслимански. Како ќе излези светот од овој крш што го остава Обама или таа една екипа? Многу лесно. Ако централната мрежа, таму кај што е плетилницата, се развали, сега ќе видиш како пајажини ќе ги чистат ветар ќе ги дува. Локалните населенија и локалните администрации слободно без надгледување од американски. Све ќе се исчисти. Излагам. Да не беше она теза за федерализација или да не беше оне молбе за федерализација, веројатно резултатот на ВМРО-ДПМН ќе беше помало од тие освоени 450-460 илјади гласови на изборите на 11 декември. Зошто тоа го направи Зоран Заев и зошто тоа го направија странците? Бидејќи им требаше алиби. Знаете, ако не беше муабетот за федерализација, како Заев и странците ќе не убедеа сите нас останати дека албанците во таква голема масовност гласа за СДСМ. И вториот факт кој требаше да им послужи како алиби, тие беа оние лажни анкети, кај што се кажуваше тесна разлика помеѓу СДСМ и ВМРО. Знаете, ако анкетите беа реални или ако Ири ги направеше анкетите, ако тие анкети покажа поголема разлика, тоа што се поставаше прашањето зашто на изборите има помала разлика. Тие лажни анкети и тоа прашање на федерализацијата има возможност на Заев и на странците да ги полнат гласачките кутии. Тоа што успеа добро да го направат странците и добро да го направи Зоран Заев е она еуфорија и она одработена работа на социјалните мрежи. На социјалните мрежи ВМРО-ДПМН како да не постоеше. Зоран Заев и неговата екипа, помогнати од странците, помогнати од шарената револуција, направија вистински дармар на социјалните мрежи и тоа им донесе, веројатно за некој процент, меѓу 20, 30 и 50 илјади гласачи, повеќе од тоа што би освоиле во нека нормална политичка конјунктура. Господине Пернар, гледате, Хрватска сака да купи американски фантоми, Србија сака да купи руски мигови. И тоа ми е некоја парадигма на тоа што може да се случува на Балканот. Пред 10-15 дена американскиот амбасадор Скот во Белград даде изјава дека Србија не мора да биде само со Америка, Србија не мора да ги прекине своите односи со Русија. Дека можеби може да биде и со едните и со другите. Тоа знаете ми го поставам прашањето дали ние можеме да очекуваме редефинирање, крупно редефинирање на односите на големите сили. Америка на Трамп, Русија на Путин, можеби Израел и можеби Ердоган на Балканот. Рекao je Putin svojedobno da Amerika ne traži saveznike, Amerika ne traži partnere, nego sluge i vazale. Kaže Putin da odnos kakav Amerika sada ima prema državama koje su pod njenim utjecajem je po svojoj prirodi takav da Amerika zapravo hoće silom vladati nad njima. Na isti način na koji je Rusija nekad nad zemljama ostatka sovjetskog bloka. Znači, gdje su zemlje u tom Varšavskom paktu bile zapravo u vazalnom odnosu. I kaže, mi smo shvatili 90. da je takav odnos prema zemljama pogrešan. Međutim, za razliku od Rusije koja je shvatila 90-ih da moraju razvijati partnerstvo sa zemljama ako žele imati prijateljstvo, Amerika i dalje želi vladati nad tim zemljama i zapravo iz tog razloga ja sam, da tako kažem, skloniji Rusiji nego Americi. Dobro, kako ve natjera vas kako Hrvatske, kako Hrvati da prodavate oružje vo Sirija? Jednostavno. Amerika kaže Zoranu Milanoviću daj nam oružje. I Zoran Milanović daje oružje. Naš bivši premijer. Za Siriju. I
što je on s tim oružjem napravio? Pa cijelu zemlju je zapravo Hrvatska, odnosno na taj način, sudjelovala u upropaštavanju Sirije. Međutim, taj plan Amerike, plan za novi svjetski poredak, plan za nastavkom te ajmo reći, bliskoistočne ture gdje se jedna po jedna zemlja uništava i razara, kao što je predvidio svojedobno Wesley Clark, on je u Siriji slomljen. Sirijska arapska vojska je pobijedila u bitci za Alepo. Što znači da je pobuna koja je pomognuta od strane Amerike i džihadista iz 80 zemalja svijeta u Siriji doživjela kolaps. I postavlja se pitanje, jesu li se ti džihadisti koji su išli u Siriju borili za svoje interese ili američke interese? Oni su svi uvjereni da se bore za svoje interese, sopstvene, vlastite. A to su mislili talibani. Kad su talibani dobivali novac i oružje od Amerike, oni su mislili mi se borimo za koga? Mi se borimo za sebe. Ali za koga su se oni uistinu borili? Borili su se za Ameriku. Za američke interese. A kad su to shvatili, već je bilo kasno. Nalazili su se u Guantanamu, u lancima i onda su vidjeli koliko Americi stalo do islama i muslimana. Što će reći da na isti način na koji Amerika iskorištavala talibane u 80-ima, danas u ovoj eri globalne komunikacije, neposredno društvenih mreža, i dalje uspijeva varati ljude i vući ih u svoj rat, a uvjerava ih pritom da je to neka njihova borba i tako dalje. Никош немојте да заборавите одредена вистина, дека на избори победот тој што покажува повеќе енергија, дека на избори победот аргументите на оној кој повеќе се бори да ја презентира својата вистина. И ако ВМРО ДПМН сметаше дека резултатот на изборите ќе биде во нивна корис и дека е доволно само да се појават на изборите, бидејќи разликата е огромна, да не прават дополнителни фаули, да не го сензитират македонското јавно мислење или да не обесхрабрат опозицијата да ги одложи повторно изборите, на друга страна со помош на странците СДСМ направи се и се што дозволено и недозволено, затоа разликата на избори е така мала. Јас гарантирам дека во јануари или февруари да има нови избори, тогаш разликата ќе биде најмалку 2 или 3 пати поголема во корис на ВМРО ДПМН. Ако го анализираме македонскиот пример или македонските случувања, имаме, ајде да речеме, два индикативни фактори, два лакмуси кои можеби ни асоцира зашто е почна кризата. Македонија почна да ги враќа своите кредити кои немаме во Светската банка, тоа е едно, и Македонија направи договор со Русија околу тој турски тек за руски газ кој треба да помине преку нејзината територија. Америка не подноси суверене државе. Америка не подноси лjude кои доносе властите одлуке. Америка не подноси самосталne strukture ličnosti. I kada se neko njima usprotivi, Amerika traži način kako da ga uništi. По сценарио кој школски може да се изучува, кој го праќа Срđа Поповиќ, Канвас и така натаму, вие гледате дека ги се случуваат одредени хибридни револуции широм Европа, посебно тука на Балканот. Ние бевме отсутни, снимавме во странство, меѓутоа минатата недела Никола Груевски излезе и директно ги прозва американскиот и европскиот амбасадор во Македонија дека се мешале во македонските избори и во македонските внатрешни работи. Ние сме веќе 2 години во една перманентна криза. Ретко која држава би издржала толку силна перманентна криза. Америци nije u interesu da se krize zaustave. Amerika je država koja stvara krize. Stvara krize. A da bi te krize eksplodirale, nekad koristi luđake. Nekad koristi ljude poput Slobodana Miloševića, koji je bio totalni luđak, koji je bio odvojen od stvarnosti, a nekad koristi albanske teroriste. Zavisi kada treba. Zavisi kada koga treba. I kako koga treba. A Americi nije stalo do dobrobiti. Niti Makedonaca, niti Albanaca, niti Hrvata, niti Srba. Oni žele vladati ovim prostorom i ako vi odbijete njihovu vlast, oni će pronaći način kako isprovocirati sukob, kako okrenuti ljude jedne protiv drugih, jer za njih, za američku vladu, ljudski životi ne znače ama baš ništa. Vidite, mnogo čudna работа. Те исти модели им се повторуваат секаде. Тамо кај што не може да направат конфликт или им е скапо, председателите или премиерите преку ноќ умират од канцер. Венецуела,
Brazil. Jaser Arafat je umro od trovanja. Да, на некои чудни околности, во некои чудни околности се испитуваше, се правеше, нели така натаму. Во Латинска Америка, па тука и на Балканот, Изетбеговиќ, Туџман, Дарновшек, значи една маса на луѓе. Второ се предизвикуваат конфликти. Конфликти во секакви форми, меѓутоа со една иста суштина, да биде загосподарен целиот тој простор од страна на американските интереси. Amerika ne bira načine i sredstva, pa pogledajte Fidela Castra, koliko je na njega atentata pokušano, ali sve je uzalo. Čovjek je nadživio, Bog zna koliko američkih predsjednika. Hoću vam reći da jedini način da se oduprete toj invaziji i subverziji izvana je da se informirate. Pozivam građane koji ovo gledaju da proučavaju američku povijest njihovog djelovanja po zemljama Latinske Amerike, po zemljama Bliskog istoka, po Aziji, da vide koja je uloga Amerike. I tek kada to pogledaju, moći će ispravno gledati na njenu ulogu na Balkanu. По Македонија требаше да биде прекопирано класично српското сценарио. Канвас, отпор и изедначен изборен резултат. Кога имате изедначен изборен резултат, бидејќи во Србија победи Милошевиќ, он го инаугурира Коштуница со помош на Иванов, министерот за надворешни работи на Русија. Тогаш Русија беше се уште слаба, фрлена на колена, Елцин беше на чело на Русија и немаше мог да се спротивстави. Во Македонија сакаа да го направат истото тоа сценарио. 2 години Само ću vam политичка ovo криза. reći, sve dok vi imate unutrašnju političku krizu, sve dok imate nacionalnu podjelu, sektašku podjelu kao što imaju u Siriji, plemensku podjelu kao u Libiji, I politički podjel kao u Makedoniji. Ili ideološku podjelu kao što imate u Hrvatskoj i Srbiji na lijeve i desne. I u Makedoniji je to sve dok to imate, nećete se moći oduprijeti stvarnom neprijatelju. A stvarni neprijatelji nisu građani jedni drugima. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, се враќаме веднаш по рекламите да одјавиме емисијата. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати, барајте оригиналната ЦХ. Колку е потребно за среќа, колку треба за да ти игра срцето. И очите со смеа да ти се наполнат. Колку треба за среќа и мудрост, за од малку многу да сториш. Еве ме, уште учам и барам внатре во себе. И ќе ти кажам што научив. Здравието е среќа. И среќата е здравје. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравието пред се. Ова беше емисијата во Центар, последна емисија за ова календарска година. Ние се гледаме на 8 јануари идната година. Ако евентуално Канал 5 телевизија, мој ги умре не рече дека треба вонредно и на 1 јануари да се прави одредена политичка емисија или емисија во Центар. Значи, ако биде све во ред, ние се гледаме на 8 јануари. Јас ви посакувам пријатна вечер, среќни новогодишни божикни празници и одморени да се гледаме на 8 јануари.